Еве денеска имаме можност да ни биде гостин професорот Универзитетот во Лиеж, кој што се занимава со физичко образование и соработува со нашите професори кои што работат со студентите на оспособување на идните наставници за реализација на наставата по физичко образование. Ова е една добра можност да ги споделиме нашите искуства, да научиме нешто, па и да пренесеме нешто од тоа што го знаеме, како се работи еве во една развиена земја, по однос на методиката на физичко образование и тука кај нас. And the lecture today is about the role of the school as a place where it's important to develop physical activity. It's important that they become aware about their role as future in the promotion of physical activity, because the society at the moment is too sedentary, and we need, the whole society needs to do something, and the school is the center point where it's possible to do something, because the school is at the starting of the life, and if the children are educated there by their teachers and parents and so on, then it will be possible to change. My presence here is already a sign of collaboration. Then we would like to continue such collaboration, and we already proposed a European project, Erasmus project, with a colleague from Loughborough University in England, and we hope that this project will achieve, will be selected, and it will be a very good opportunity to come back here and also to develop projects together. Инаку денеска професорот е присутен овде за да одржи едно кратко предавање кое што се однесува на тема како да ги промовираме училиштата како средини за кои што ја промовираат здравјето и физичката активност. Меѓутоа клучниот акцент е ставен на наставниците и на нивната улога во овој процес. Инаку целата оваа идеја потекна од веќе неколку 2 години соработка со професорот, моја соработка со него на заеднички активности и проекти, па едно кратко присуство на Универзитетот во Лиеж, каде што имав можност да присуствувам на бројни активности кои што тие ги организираат, ако што се насочени токму кон оваа тема. И аспектот дека ние имаме физичко и здравствено образование и имплементацијата на здравјето во рамките на часовите по физичко и здравствено образование беше иницијален момент и потик за да го организираме целото ова и да го повикаме професорот овде. Неговото присуство овде е дел од програмата Erasmus Plus и се надеваме дека од тука ќе произлезат многу нови идеи, ќе бидат споделени многу добри практики и понатаму ќе биде дополнителен мотив за да организираме дополнителни други активности, заеднички проекти, заеднички активности кои што се во насока на промоција на физичката активност и здравјето меѓу учениците.